Почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, конечно на дневен ред дојде еден суштински закон, кој што, ако се сеќавате на пред неколку пратенички прашања, самиот премиер рече дека доколку се најде јунак да го поднесе, дека и пратениците од владеачкото мнозинство ќе гласаат за. Имено за што се работи? Се работи за два суштински концепта кои што нашиот банкарски сектор го прават во суштина лихвобанкарски, а тоа се скриените трошоци и така наречените реални трошоци кои што банките ги наплаќаат од клиентите без оглед дали се физички или правни лица. Имено станува збор за предлог законот за дополнување на законот за платен промет по скратена постапка. Зошто? Затоа што се менува, тоа се дополнува само со два нови става, кој што се нави дум бенигни, е веќе го прочитам, тоа е членот 26. Вели дека носителот на платен промет, тоа е банката, може да наплатува на доместок за вршење на работите во платниот промет според тарифа што ја утврдува самиот тој. Значи, собствената тарифа, односно самите банки се оставени дерегулирани, односно самите тие си ги утврдуваат трошоците и затоа имаме парадоксална ситуација, се обидов да бидам и математички прецизен, побарав истражување од парламентарниот институт кои што се фрапантни. Имено овие истражувања говорат дека само првите две банки, тоа е Стопанска банка и Комерцијална банка како најголеми банки, годишно остваруваат по 16 милиони евра од некаматни приходи. Тоа значи од провизии кои што ги наплатуваат како скриени или кобоженски реални трошоци. Имено ваквата правна празнина која што им ја оставаме на банките доведува до абсурдни ситуации да имате една банка која што има 30 страни тарифа. Тоа значи дека за секое влегување малтене во банка, за да ви речат добар ден, тие си имаат тарифа и ви наплаќаат. Наплаќаат буквално за се и се што, па така може би изгледа смешно тоа наплаќање по 30 денара, по 50 денара, меѓутоа станува збор за стотици илјади трансакции дневно, кои што на банките, односно само на првите две банки, им носат 32 милиони евра годишно, што значи дека ако ги додадеме сите уште 13 банки, тоа значи дека некаде цирка од 40 до 50 милиони евра годишно им земаме на граѓаните, тоест банките им земаат на граѓаните на име провизии. Колку за споредба, при скенирање фискални сметки, значи за 3 години, имаме направено како држава поврат од 70 милиони евра. Тоа значи бројка од 23 и нешто милиони евра годишно. Дали е сваќате разликата? Ние им враќаме на граѓаните 23 милиони евра годишно преку ДДВ, државни пари, а во исто време банките им земаат 30, 40 или 50 милиони евра годишно на име провизии. Па така имате наплата на се и се што. Значи имате уплатница за таксена марка. 50 денара, 30 денара ќе ви земат провизија. Отварате сметка за себе или за ваш близок. Манипулативен трошок за водење сметка. Каков е тој манипулативен? 35 денара. Членарина за виза или мастеркард. 125 денара. И ова се за физички лица. За правни лица се пута 10 поголеми. Потоа, плаќање налог на банкарство. Сами си го пополнувате. Ниту банкарска услуга користите од дома. Седите го пополнувате. Ни службеник ве обслужува. Ви земаат 15 денара. Да си проверите банкомат состојба, дали имате или немате пари, само за проверка 15 денара. Да извадите, ако сте на шпарка се клиент, да извадите од комерцијална, ќе ви земат минимум 300 денара или 3% на износот кој што ќе го извадите. Да ви издадат потврда за ликвидиран кредит кој што сте го вратиле поштено, 300 денара. Да си отворите сметка онлайн, 300 денара. Да си затворите сметка 1000 денара. Да си побарате извод 10 денара. Да повлечете грешен налог 150 денара. Мобилно банкарство да се активирате на мобилен телефон 15 денара. Траен налог 10 денара. Извештај за присилна наплата на извршители 500 денара. Дури парадоксот оди до тому што ако на детето ваше му отворите детско штедење и на тие ви ги грицкаат по пола евро, едно евро месечно. Значи, дали разбирате до кој степен е метастазирана ова провизија која што банките ја наплаќаат? Како аргумент плюс во насока на минимизирање на овие скриени трошоци, ќе искористаме една пресуда на апелациониот и на Врховниот суд во Белград, затоа што ние правна пракса за жал немаме.
Зошто ја користам? Затоа што, ако се сеќавате, во време на Југославија имавме еден од најдобрите закон за облигациони односи на ниво на Европа. Малтене истиот е препишан и од србите, и кај нас. Е сега, Врховниот суд на Србија утврдува дека во една сентенца на своја пресуда вели дека сите кредитни услуги банката мора да ги наплаќа исклучиво преку каматна стапка. Тоа значи дека просторот за провизиско интервенирање е законски многу стеснет на постоечки ист закон. Тоа значи дека банките не смеат да наплаќаат скриени административни трошоци, кај нас ги фиксираат на 2% од кредитот потрошочки кој што ќе го земете. Измислени трошоци, т.е. провизии за аплицирање. Само да поднесете барање за кредит, ви земаат провизија. Провизија за преддоговор на стамбен кредит, измислена услуга која не постои, или на доместок за обработка на кредит. Сите овие се надри трошоци. Измислени трошоци кои што банките самите, бидејќи ние како законотворци сме ги оставиле, тие самите си ги ставаат овие трошоци. Затоа, овој предлог закон, кој што е мошне краток, имено на овие бенигни навидум членови, т.е. членот 26, ние ги додаваме, односно додаваме два нови става. И сега апелирам да го донесеме, а понатаму секоја пратеничка група во понатамошната постапка може амандмански да интервенира и да правиме муаве дали е тоа преголема листа на забрани, дали треба да скратиме и слично. Значи, сите овие кои што ги прочитав практично, воведуваме забрана за наплакење, бидејќи тоа се некаматни, а со тоа и илегални приходи на банката, и не може, според нашето истражување кое што го направи парламентарниот институт, дури една третина од приходите на банката отпаѓаат на вакви провизиски, односно надри приходи кои што тие самите си ги измислиле за се и се што. Апелирам особено до владеачкото мнозинство да го донесеме барем во оваа фаза, а понатаму во консултација и со вашите правни експерти да го допегламе со цел да им олесниме на граѓаните, затоа што за разлика од сите досегашни предложени закони кои што бараа пари од државата, овој закон воопшто не бара пари од државата, туку само бара да ги оставиме граѓаните парите да се останат кај нив, односно да не им ги земаат банките на ниво на година 40 до 50 милиони евра. Тоа е, да ве подсетам, дупло повеќе од она што како поврат на физички лица на ДДВ им го правиме во годината. Значи, со 0 денара буџетска интервенција им оставаме на граѓаните дупло повеќе пари од поврат на ДДВ. Апелирам на разумност и да го донесеме барем во оваа фаза. Ви благодарам.